Почитувани сограѓани, почитувани претставници на медиумите, имам особено задоволство да најавам една активност која Општина Струмица ја практикува веќе 7 години, а тоа е почеток на буџетските форуми за партиципативно учество на нашите сограѓани во креирањето на буџетот на Општина Струмица. Ова е една активност која јас ја сметам за исклучително позитивна и секако вреди да се истакне фактот дека од минатата година, значи оваа втора година ќе биде, Општина Струмица со своји капацитети и ресурси самостојно ја спроведува оваа акција, која што се изведува на тој начин што преку пет форумски сесии, нашите сограѓани имаат шанса, можност да дебатираат, да предлагаат, да донесуваат предлози до општинската администрација и до градоначалникот, што би било приоритетно во наредната буџетска година да се изведува и односно да се гради во нашата општина. Јас би сакал да ги повикам нашите сограѓани што помасовно да учествуваат во оваа акција, во овие сесии, бидејќи на тој начин сметам дека и буџетот ќе одговара повеќе целосно на потребите на нашите сограѓани. Првата сесија од овие буџетски форуми е закажана за утре во 18 часот во големата сала на Домот на АРМ. Наредната сесија е на 17 октомври, третата сесија е на 31 октомври, четвртата на 14 ноември и завршната на 28 ноември. Мислам дека ќе се искристализираат убави проекти, проекти кои ќе не задолжат нас како општинска администрација, мене како градоначалник и секако советот, да ги исполниме оние барања или оние приоритети кои нашите сограѓани сметаат дека се најпотребни за нашата општина.